Во општина Кавадарци започнува инвестиција од 30 милиони евра, Мала Америка. Станува збор за инвестиција на бизнисменот Трајче Ристов, познат помеѓу кавадарчани како Зуко, нашинец кој со децении живее и работи во Америка. Како што може да се види и на официјалната страна на самиот проект, ќе се изгради модерен повеќенаменски комплекс по највисоките светски стандарди, кој ќе биде единствен во регионот, мол и три стамбени згради во новиот центар на Кавадарци на вкупна површина од 65.000 метри квадратни. Во целиот комплекс ќе биде вграден најсофистициран систем за греење и ладење, кој ќе придонесе за заштеда на електрична енергија до 70%. Изградбата со целокупната документација од општина Кавадарци е веќе започната, како што беше најавено и ветено во предизборната програма на градоначалникот Митко Јанчев. Целокупниот проект комплекс се гради во прва фаза како приоритет и ќе биде завршен и пуштен во употреба до август 2025 година. Во комплексот е предвидена изградба на три стамбени згради со вкупно 243 апартмани, хотел и трговски центар со 73 продажни салони, од кои 40 во внатрешниот и 33 во надворешниот дел. Кај јас веќе синоќа го објавив на нашата Facebook страница, верувам дека и вие како медиуми ќе го споделите. Интересот во јавноста во Република Македонија е многу голем, така да гледам дека сите портали го презимаат проектот. Станува збор за оној предизборен најавен проект дека во Кавадарци се гради мол, заедно со стамбени единици. Вкупната површина на изграденост е 65.000 метри квадратни или како инвестиција околу 30 милиона евра. Приватна инвестиција од наш сограѓанин, кој што живее во Соединетите Американски Држави, и средства кои што, еве, на некој начин ќе многу влијаат во економијата, кои што ќе стигнат од друга држава во Република Македонија, а поготово и во општина Кавадарци, сите компании ќе заземат удел во нивното работење. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Мислиме на тебе. Изворска.